Свеќи и цвеќе ја обкружија матурската фотографија на Ангел Петковски, поставена во центарот на Тетово. Од него денеска се простија неговите соученици и професори. Тие пред само 6 дена заедно ја прославија матурската вечер. Ангел беше ученик за пример, рамо за плачење на сите соученици, рече неговиот класен раководител. Ангел беше едно примерно дете и самото име Ангел, значи он се сметам дека дете ангелче ни беше. Како што дадеш од училиштот Скопје, он редовно беше на настава и на практична и на теоретска, трудоливо дете, меѓутоа многу голем пријател на учениците и уште они го не нарекуваја пријател за рамо за плачење, го имаја често. Така што беше многу дружолибово дете. Не знам што. Неодамни матура прославивме. Да, да, во четвртот прославивме матура, тука се видовме со неговите родители, дојдоа да го испратат Ангел. Меѓутоа, тоа изгледа беше последното нешто што се случило за нашиот Ангел. Пред само неколку дена заедно се веселевме, а сега ова е последното нешто што можеме да го направиме за него. Голема е загубата за сите нас кои го познававме Ангел, ни солзи раскажуваат неговите соученици. Се изгуби топлината на нашиот Ангел, но тој не умре. Тој замина на подобро место. Но пред да замине ја прославивме нашата матура, која ќе ја памтиме за секогаш. Ако е за утеха, Бог секогаш ги зема рано кај себе непрогрешливите души. Така нема да им остави простор да погрешат. Илјадници свеки ќе горат за тебе, Ангелу наш. Илјадници солзи ќе се пролијат. Сите тагуваме. Горди сме што некогаш сме те имале, зашто ти беше нашиот другар за утеха. 18 годишниот Ангел Петковски животот го загуби вчера попладне во населбата Ѓорче Петров. Во негов помен, тетовци и попладне во палеа свеќи пред неговата фотографија.